Скопје. Шкендија нема ниту еден пораз. Од оние кои доаѓаат од праволигашкото друштво, 24 се на број, 17 победи на Бафто. Тоа се четворицата кои денеска треба да донесат мир во оваа фудбалска пресметка и спортска правда. Ќе видиме како ќе се одвиваат настаните, но едно е јасно. Македонија Ѓорче Петров се обидува да прекине една традиција која трае веќе 14 години и секогаш представуваат проблем пресметките токму со Шкендија, без разлика дали се играат тука или во Тетово. Македонија Ѓорче Кот Нарби Воша во стартната постава ќе влијае по него Стојковски, упати таа топка високо напред, Захов излегува, заводи Мишевски, шала, вратено до Мурати, на втора статива кон Хасани, ова е опасна и Дориев, Хасани, и средината, тука ќе има удар, па Адама, еве првата по-конкретна акција на Македонија Ѓорче Петров на противничко поле, Воша, шанса е, и прв во 16-тникот за Хасани, тој може и со лева и со десна. Ова е шала, шанса за Дорије! Репрезентативец ке речам, иако редко добива вистинска шанса во атимот на Македонија. Не оди на дриблинг, топка за Хасани, вратено до Дориев, може и да бива тука Дориев! Прва статива во просторот иде Захов, зид на Захов, Адама ке бие, минува ова ни живиот зид, опасно беше! Закачи некој во живиот зид, мислам дека противничкиот фудбалер, а Стојлов по овој корнер бија интершут и тоа на прва статива со финта екипата на Тјати Посмани. Топка напред за Скендери, тој ќе бие и еве првата вистинска прилика. Јате уште еднаш од косо го бараше аголот на поблиската Рамадани. Еве проигрување за Хасани, одбрана на Стефковски, уште еднаш Хасани, 2:0. Реализираат, сега убаво тука забележува Рамадани дека втрчува во Лазаревиќ, центаршут на прва статива. Шанса е ова за 2:1. Еве го голот кој што го бара и кој што го посакува фудбалерите на Македонија Ѓорче Петров. Се радува и ја бакнува топката, Скендери доаѓа до третиот гол. Во дресот на Македонија Ѓорче Петров сезонава 22-годишниот напаѓач Емир Скендери. Право во стативата по ударот на Лемос, тој со десно, Стојковски тргнува во контра, проигрување за Скендери, тој со лева! Ова е крај голот! Каде беше овој Скендери во првото полувреме? 55-та минута, фантастична прилика за Македонија, Ѓорче Петров со лева профуче оваа топка. Не излегува на оваа топка, реакција во 16-тникот, па еден удар проблематичен во стативата. Ќодина дриблинг, Дориев го следи Воша. Шанса за гол и какво промашување на Елеј. Исценира такво нешто Лазаревиќ, Дориев. Во рацете на Стефковски. Оди се уште Лемос. И средината. Обидлато таа топка па враќаше назад. Дориев, шанса за 3-1. Дориев. Во недозволена позиција е стрелецот на... Откажа од директен дуел со Мишевски. Стојковски со лева вратено за Адама. Тој со... Разорен, силен удар, а Илиевски е во прилика низ средината во рацете на Захов и сега Тулај во блокот го погодија два пати и на крајот завршува оваа топка. Дориев во прилика. Еве го Дориев и гол! Постигнува прекрасен втор на надпреварот Лјупче Дориев за да стави може би и ја искористува својата моќ, брзина и одличен шут со десна за да биде совладен по трет пат. Стефова е ветувачки напад за нов четврти гол. Дориев, ке има ли хетрик? Дориев! И сега одбрана на Стефковски за да остане 3:1 на Дориев на 2 гола против Македонија Ѓорче Петров денеска во Скопје. Хасани успешно забележи дека на Фију е осамен тука, а за домаќините ќе има удар.
Стигна Захов и има фаул над Захова за секој случај. И Велија тука. Лори Кабак ја купи. Има 17 години. По вршиње на Рамадани. Флорент Рамадани. Дориев оди на хетрик. Дориев! Проигрување! Ја губи топката. Удар. Блок. Шутираше Адама и судија Јован Качевски завршува овој надпревар со победа на Шкендија во Ѓорче Петров со 3-1. Ова за Тетовци е четврта победа во низа на гостувањата во Ѓорче, севкупно оваа сезона. Нови шанси да дојде и до хетрик, погоди за 1-0 во 19-та минута, па потоа шанса имаше и Скендери за 1-1, но не.